Придод на чешма или вода од водоводот, дилема која што се појавува кај многумина Штипјани. Меѓутоа, во Штипри чеси и да нема природни чешми, па некои од граѓаните патуваат и по неколку километри за да наполнат вода. Други пак вода купуваат од маркети, а има и такви кои ресурси за двете опции не трошат, туку пијат вода од водоводот преку јавното предпријатие Исар. Па пиеме, кој не пиеме? А полнете ли од природни чешми понекогаш? Не, немаме тука ни природни чешми, не полнеме. Само пием од водовода. А од природни чешми полнете ли? Не. Не, каде ќе одеме? Треба надвор од Штип да одеме. Пиеме, ама не е добро. Не. Купувам си од овие купичките. Кисела воичка, роса, моса, тие шо си. Граѓанските активисти имаат и своји анализи за водата од водоводот, меѓутоа во однос на исправноста на водата од природните чешми не се сигурни. Заклучуваат дека секој треба да внимава, но сам да одлучи од каде ќе пие. Бидејќи луѓето гледа модат по природните чешми што се во Штип, иако знам дека пред 50 години во Штип имало околу 70 такви чешми, бунари, сега има малку. И не знам тие дали се испитани, дали не се испитани тоа, хемиски, бактериолошки, дали се нешто направени, не знам за тоа. И не може да навлегам во тоа, ама гледам луѓето, таму се собират и полнат вода. И често пати ги прашувам зошто полнате вода, па за пие. Тоа си е ваше право, мислам, на секој правото да се одлучи каде што, како да направи. При готвењето на храната, посебно на течната храна, одвече да се стават вода во чингово тенџери или во стаклен сад. И со таа вода да се прави храната. Од јавното предпријатие ИСАД вела дека исправноста на водата од природните чешми ја испитува Центарот за јавно здравје. Директорот Рајче Здравко вели дека во нивна надлежност е само испитување на водата, која минува низ водоснабдителниот систем и за истата потенцира дека е со одличен квалитет. Така, јавното предпријатие согласно законските надлежности има ингеренции само на водоводата која што минува низ водоснабдителен систем, односно од градската водоводна мрежа која е на јавното предпријатие ИСР дадена на одржување и која е одржува. Што се однесува до градските чешми, истите ги испитува Центарот за јавно здравје, зема мостри ги испитува. Доколку нешто не е во ред, предпоставам дека Центарот за јавно здравје ќе реагира и ќе испрати сообщенија до медиумите дека на одредени места водата не е со квалитет за пиење. Ние согласно правилниците за пивка вода правиме два пати во неделата мостри зимам и правиме истражување на водата за микробиолошки и биолошки квалитет на истата. До сега водата на јавното предпријатие ИСР е со максимален квалитет, со одличен квалитет и е според сите стандарди, според сите правилници за пиење на пивка вода. Така да ние објавивме на нашата страна дека ги објавивме анализите дека имаме вода, една од најквалитетните води во цела Македонија. Центарот за јавно здравје постојано прави испитувања за исправноста на водите. Последна информација од таму за неисправност на вода од јавни чешми во регионов беше за 4 винички села во месец август.